Излагал. Дека син ми цандел ќе дојдел преоблечен во трагоечки, а лиште и дека ќе ми ја купил стокава за 3000 алта. Муј слушам са пати, да ќе направиме да се крием. Да ги покријаме, веќи ми да се спијаме. Така е по мене, така е по мене. Мамицата ми се расплаке, оставе не биле. Никоа ще су верувал дека на вакво дереѓе ќе падне. Абе, доста не е. Види ме на Шолича. Шоличи. На мајмун. Епа се, кој ти Кривко си роден во Прилеп? Ба ти газо мајчин, ти дали си роден во Битола? Боже, пази. Шо правиме се? Шо се бојш ме? Па кај татко ти ојш, бе? Кај ом, кај ом? Кај татко ти ојш? Кај ламја ом. Кај змија лутица ом. Пес да касни, од него ќе се отруе. Ете таму ом. Дебе, слушай, Санди, види. Ја се сафам со овие 3000 алтани. Шо, шо? Да и напучиме, и татко ти и фатиме. После ќе му ја дувнеме негде од Солунов во воден кавала. И после јас тебе табу да те напучам. Не, буду оден. Порно ќе си прзам камен околу врата, тој шлуп во вода, од кога фатиме да се остам. Не, бе, не, да знаеш. Туше, а ојд, тропај на врата нас. А? Ој тропај на врата. Велиш? Ај, ој тропај. Полека. Леле, соте. Слушай, соте. Ај тропај ти. Ај тропај ти. Мене ќе ме познат, тропај ти. Оти ме да те познат и да не тропаш поинако од мене. Абе, ти си попрепрен од мене. Ај тропај. Ај, боле, удри. Ај, удри, посилно. Абе, удри, посилно да се чу. Вака. Не те чу. Тихи се кола, е, е. Ој тропа. Е, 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 татен се. Шукаме, ој тропа. Како си ми татенце, аре си ви? Убав, јуна, радосна, стари, деми мој. Како си ми татенце, аре си ви? Убав, убав. Оти си ми дојде, татенце? Дојдов, синко, на поклонение на црквата Свети Димитрија во Солунов. Одамна се токмев тоа да го сторам. А најмногу вре, сине Цанде. Дојдов тебе да те видам и... да ти ја донесам она стока. Чунки толку време си во Солунов, па си се извести во трговијата. Сум, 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 да. Ајде, повели седни. Повели седни. Повели да се почнеш. Повели, ене тук. Седни, седни. Само, сине Цанде, ќе треба да ми дајш 3000 алтани за стока на... А како си...
со здравието, сине Цанде. Али си здрав? Абе, тато, здрав сум, че излетам. Али си жив, бре, синко? Абе, жив сум, тато, че излетам. Али те боле уше она? Шо? Шо те болеш она тогай? А, она? И види, тато, тоа болеше, болеше и си преболе. Ми помина како на кутрева, како сто метла. Оп, оп, оп. Тате, дзем, знаеш шо? Најубо ќе биде да си поеме ние дома кај мене, да ми си легнеш, да ми се починеш, татеце, и ќе ми ти сваре едно кафе, аджи кафе. Е, за кај тебе дома лесно, синко Цанде, само ќе те прашам. Ама право ќе ми кажеш. Без да те лажам, бе, татеце, прашай. Обре, сине. Кажи. Ти ли беше оно и вчера шо се направи дека не ме познава и шо ме врли вапцана, а? Ако бре, синко, се кажи му на татко ти, ако нешто си ја грешил, јас сум бил младија, джарија, ами ги знам тие работи. Јас да се прав дека не те... Дека не те познам тебе, татец. Ајде, не земај си греф на душа. И помрни се од место, да не се помрнеш. Ами ако ти кажам тото дека веќе има три... Оре, како три? Три и пол недели. Душа, ва кај би запилкува да се врата во Прилеп. Тебе да видам. Мама да видам. Бар кукуле да видам. Браво, Цан. Кра за Прилеп. Така е со тоа, ама не чуди се, татко. Оти други коча луѓе се излагале во тоа. Оти овде во Солунов има еден ајдамак што живее и што многу личи на мене. И се вика, Санде. Санде. Ефенди Санде. И целите тато облечет во свила, во стрма, во кадите и ко женско. Цел, севезен. Целе, Фатиме. Даде, да, не вака ко мене, бе, тато си робарки, па види мен на шолича, па на мајмулича, бе, тој се каже, бе. Премило ми е, бре, сине, шо сум се излагам. И мене. Грудка на срце ќе ми останеш ако беше ти, сине Цанде. Ами како? Вака ми олесна. Грудката ми падна. Ами уште нешто ќе ти речам, синко. Кажи, татеце. Неделко Келешо, ти го знаеш. Не сум чул за него. Е! Тој Неделко, сине, запнал да ја купува стока на дава, шо се вели дури наддава. Оти овде ова стока е многу барана. Само, сине, че треба да ми дајш 3000 алтани. Слушай, сине, па после дојди по мене да ме одведиш дома кај те. Но да, но таде, да. Синко, имаш ли ти некој сигурен магазин каде да ја сместиме стока, а? Абре, абре, татеце, шо те гляб смешен, па не беше тако. Абре, татеце, шо ми еден магазин, цел Солун да собери. Кај Беаскуле? Кај Беаскуле, ама понадесно малку од Беаскуле. Многу убо, синко, кај Беаскуле малку понадесно. Е, току там. Земајте ја стокана, носете ја дома, оти луѓето ги знаете, со лоши очи е гледаќе ја урочи. Е, да стерате кошите. Хајде, носете ја стоката во вашиот магазин. Оре, секула. Еј, кајла па шмуви, земи на Ториго. Ајде на Ториго. Синко, носи кај Фатиме. Алтаните, сине. Алтаните, дај да алтаните. Еве, бе, татенце, до алтанче. Да си ми жив и здрав. Во здравје да си ми гјачиш, татенце. Носи кај Фатиме се задратам. Значи, како што се договори, бе, татенце. Ти ќе ми дојдеш... Тргай, бе, задрата таму носи. Ти ќе ми дојдеш, дома... О, машава. Значи, татенце, ти ќе ми дојдеш дома на кафенце и на локумче. Ќе дојдам. А ти секула ќе ми дојдеш на ракијиче и на крастајиче. Ај се дај. Вие да ми дојте на јајца. Море секула, море златен. Го видели ти ова, а? А што се лаже? Лажиш грубо од мене. Го фатив и му платив, а? Е, 3000 алтани од мурцко дно гизвајв, од устата на ламија. Шо ме гледаш ко некој мачор, море? Од очите сакаш да ми ги извеш, а? Те глемаджи, чекам да се сетиш. Шо да се сетам, бе, секула? Кажи нешто да не сум ја грешила. Не, бе, и мене треба да ми дадеш од парите помогите и јас, нели? Еве ти, поичи. Овде су економија. Абе, Прилеп, на секој трнче и лепче, овде дај ми да заголнам душа. Рани душа да те слуша. Јал, нел, трипов, гроб, нема да и носиш парите? Голи се родивне, голи вземи, че влезиме. Пу, коплик, тргай по мене. На некој луѓе и петлите им носат јајца, а ја сам си и носам јајцава. Абе, за вас, Јашар, бе, ќе му те паше. Иван, стопанката. Пеа, а Иван, пеа, лажише мене. Мајката, а мене кој ми излага, а? Ај,
Ай, кај да ја имам заебано работата. Или пак, аджи Јанкова не му изедал таните на сина си Цандета? И сега, Цанде, се прави курна с врлачивтина. Шефе? Ништи е. Сурај, здраво. А не, врчаво. Чекай, бе, не ми е за здраво работа. Утиле? Како? Те тепа? Мачка, мачка, кожо сакам. Пак, нека врлачивтина. Че врла, че врла, че си да врла. Па че види, бе. Мераба, да ти се многу години, ефенди. Аллах да ми ти дај здравијенце. А, иде бе, бабушто. Амин, амин. Од Арно да не куртулите. Амин, евлад. Бирум. Шок шукир, берекат версен. Ама не чиниш мој здрав, не бе, евлад. Бирум, бирум, ефенди. Ами, седни. Корнише мој зоб. Јас утрише бе. Три ночи, три вечи, три ден не спиеш, не јадеш, и чи... Шо не ги извоиш да му го прав? Чекаш да ти удри на срце, а? Е така му дурефенди или ја бакао? Море, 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 го болеше за му. Го болеше, го болеше, го болеше, го болеше, го болеше, го болеше, го болеше. Болештина! Ти не можеш да знаеш каква болештина... И тако не знаеш ја вечерата! Мене кога болеше, корнеше ме! Умреше бе, жанам, о... А, ма му дурефенди? Умреше. Тој Илија Бакало од болештина на заво умре. А? А, умре? Бити, му ја кастане пченицата. Ми, чим толка болише, оти не вадише, оти не вадише заво, а? Ей, Ана Сана, оти чекише да умрише, бе? Тамам, тамам. А, бе, бабу Штручин, бе, сега. Е, оти чекише, де? А? Оти чекише. Ама се рекло вака. Нашиот народ рекло вака, речи го... Човеко пари има, ум нема. Ум има, а пари нема. А тој Илија Бакало, го знаеш Илија? Не, кој Илија Бакало? Илија тој нискиот Бакало, црн, низок. Не, а... А, го знам, бе, го знам. Ево, е, тој Илија Бакало пари имаше многу. Ама шо дека пари имаш? Кога титис, скржав, не му се одврзуваше кесето. А нашиот народ рекол, на скржајо клучо му е долу ке джаволо. Арно, кажеше тој бресинко, Арно. А како викаш тебе? Мене? Пејо ме викаат мудорефенди, да ти се многу години. Деме, пеја ти кажеш, јас пари имаш, а към немаш, а? Ау, како така, мудорефенди? А вас сандак скраја да е од нас. Ами јас само се чудам, абе, зошто ти, солка глав, мислам, солку акал, се мачиш. Ами, оти не го извај за пчело. А ја сакаше вадиш во битола, беше каде тој ечим насил да дадо, ечим им бе? Анги ечим, дребе? Што е шеклери и неклери, те даме еден ечим. Е шеклери, а? А, а, а? Ајуш, мудре, пенде, ајуш! Там, ајуш, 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 тој ајуш, пеја е врат, тој ајуш, една клешта, на! У мене здраво плесиќе коската! Ове, мудурефенди, ами то некош. Некош, во старите времења така вадеа заби. На човека вака душата да му ја изва. А сега јок. Сега вака тривит малце Марифет и Болдиот ич да не седи. Аферим, аферим, ти земише спорот од устата, бе. Ја пием да ти знаеш е тако ечим. Мудурефенди, ами... Тој Ејтим, нема шо да го бараме? Ја бебе го, јас сум, јас вадам заби со Марифет и со Лесно. Машала, машала. Не веруваш? А кажише, а кажише, кажише Марифет, а? Марифет? Марифет, Марифет. Ама, ама јок, јок клешта. Ах, му дорето ти, клешта, јок. Јок, јок. Dikkat edin buna başıma herhangi bir bela getirmesin. Peki mi de? Veya Sinko. Akullah işe. Seçem Gavi tete. Ne muy taka mudur efendi pati olmazsa seçeyle. Abi çe vidiş. Koçete gizlam zapçe to. Ко пеливан ќе бидиш. Че сакаш дури и оловака да заигаш толку шо ќе ти олесни на душата. А, машала, машала. Ајде, шо ти? Алатите? Сега, сега ќе бидиш. Мудре фенди, стани. Стани, е так. Ајде. Е? Еве, мудре фенди, Марифето. Шуш муш држ не дај. Шандора бандора кикири микири. Ја баф ти та. Е? Седни овде сега. Е така. Е, мудур ефенди? А, не. Сега ова, појче да ти треба, нема. Јок. Земи. И ова јок? Земи.
Така. Е, сега. Оп, оп. Едното крајче таму. Оп. Другото. Оп. Ај, зили. Ај. А бре, што си ги расипал око забиде? Че и вадиме сега сите. Јох бре, водише само тој што болишеше. Да, пеки, пеки, модерна. Че го избавиме само тоа запче што боли. Чекай, модерна пендивака малце. Турчин бабуш. Абе, земи и бастунчето. Да. Добре. Давидов? Добре. Готово. Ой, шуш, муш, дръж, не дай, кикири, микири, шандара, бандара. Е, сега му дръв енди, че гледаш овде горе во стафо и че броиш от 1 до 81. Айде, бай, никакво 81, нема се маткаме цел ден. Добро, добро, айде, до 10. Че броиш от 1 до 10 и назад. Ай, почни. Шеш, а, чекай, му дръв енди, не така. Нема да вати маривето, че се пулиш овде горе во стапо. Але чекай, ами и ти турчин бабуш, таму ќе гледаш. Таму, ајде. Глете, ај почни. Бир. Иди. Ич. Дош. Дош. Одм. Гиди. Сити. Нокус. Што видна бе, што видна? Опа! На здравје! Ете го бонгото запче! Аферим! Е, чок шукюр, мене во аранлардан куртарду! Е, мудр ефенди, мудр ефенди! Дати се многу години! Сполаји ти! Аллах да ми ти дай здравје! Ракава да ти се позлати! Амин, амин, амин! Сега ти го, сега ти седиш! Пиеш мој локум и јадеш мој кафе, брат. Веќи, веќи, брат. Бурум, мудре, фенди, бурум. Ади, чапко. Бурум, ефенди. Ума се, јуштане каве локум улаѓак, тамам ба? Пеки, ефенди. Ади, ускачам. Чапко. Бурум, мудре, фенди. Е, пеја, синко, ти асти, синко. Мене спасише бејата. Ама, едното беја. Едното беља? Едното беља, тико јас имаше две беља и ти беља. Два беља. Асли, другото беља мене тежише Ептенчок. Ептенчок. Сполај ти. Мудре ефенди, ами, другото беља, шо? Другото беља много тешко. Јас имаше алтишин. Шестин бир керка, едно керка и тој бегаше. И тој бе, имаше помини секи за 8 година. 8 година тој родише близко Прилеп. Чифликот мој Аличај. Бидеше многу гюзел. Чок убав бе, чок гюзел. Чунки убав, прлише око филан Катилкара Исмаил бек. Он гледаше мој Назмије. Назмије име мој керка. Од висок кула. Виза. Прелажише мој керка и фатише дженнем, сега јас бараше Назмије. Мудре ефенди, керка ти Назмије, велиш дека е овде во Солунов? Овде, тука бидиш, сигур тука бидиш, чунќу им Катилкара Исмаилбек, што ќе ти умрише? Умрише, умрише. Геберди, геберди, геберди. Имаше 2 година како Назмије дојдише Солун. Мудре ефенди, да те прашам сега, Декшај, а терка ти Назмије, каква е, дали е вака со, како ти речам сега? Много убав, деджанам, чок гюзел, јелдас, јелдас. То ти прашував. Око големо на, црно кафе. Кафе, а беги гајтан? А снага, висок, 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 а бурда доле. Не гриваш нуман инек? Пеки инек, инек, инек. Широк. Мудре ефенди, добро, керка ти велиш, се викат Назмије. Назмије, а ту, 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 ту. Не, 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 мени ше име, ама не знаем кој име земишеше. Ја? Добро, ако мени ше името, јас. Че ја барам, черка? Че ја барам, че ја барам, че ја барам, че ја нам. Тамо, тамо. Ама отко че ја нам, мудре ефенди, како че знам дека тати е черка? О,
Ima li neki znak, neki nišan? Čokolaj, be. Čokolaj. Od lev cicka ima nišan Benka. Ne uvjer su, ne uvjer. Benka, pejo sivko, koji najdiše moj nazmije dajem 100 altan žolto. Koliko? 100! 100! 100 altan žolto hem rešadija. Pa be, Mudur efendi. Za 100 altan. Či pregledam site levi cicki vo gradom i če ja nam čerkati. Abe, peja evlad, ti mene spasiše kurtuliše, ama sega mene peja evlad boliše burda be. A te orda. Ami to, Mudur efendi, to tuka, to šo sega to... Ау! Ау! Ми текна. Ами, корено од забо, дошол дури до таму. Вој, голем корен. Вој, она сина. Ништо, ништо. Че си боли, че си боли, че си преболи. Ај. Бре, ама да ти ша, казак ги ви пиши. Бурда че кариер, бура се ариор, а? Бре, хади, хади, хади. Хади, Аллах, аз мрласан. Güle güle peyem. Güle güle. Güle güle. Hadi biz girelim azıcık istirahat edelim. Hadi. Gidelim. Hadi. Gidelim müdür efendi. Gidelim. Pande! Pande mori! Koye! Koydika! Yonca buçin. Aj, more peo. Ali valce ti beš on redu, što go krkaša sa jašar bek tvoj sineće u šta sakaš, a? Ej, pande. Ajde, dođi da te prašam nešto mnogo važno. Sakaš? Ajde. Па, ако, дай Господ, ќе си го добиеш и ти ветеното. Мислам, тајно. Ај, шон така зими да те чуја. Како да те прашам сега, ова малце странцко е. Направо. Еј, каква е, мари, леватацицко отфатиме? Пукурварин, за то ме викаш, бре, со тебе не може домакински бубе да се напрема, мене не може да ме маслосош, бре, така да си знаеш. Е, панде, чекай, мори, чекай. Слушай, кога те прашувам за левата цицко тватиме, не мисли ти то шо мислиш, мори, бидала. Бра. Тебе само тука ти работи умајка. Бре. Чекай, ај вака сега да те прашам малце опатно, а? Мори, ова, фатиме. Од кај е дојдена? Слушай, да не нешто не е името Фатиме? Да има некое друго име? Пео, глеј, Фатиме, не е родена тука во Солуно. Ами? Ами, во Чифли го на татка си, а личе ер приле. И не се вика Фатиме. Шо ти стана бре, кога имаш мравив гајче на те мако? Како се вика? Назмије шуте. Еде, шо ти стана најадиш, брсиот се саштиса, се пеплоса, ко скончанијето да ти дојде. Добро. Како рече дека се вика? Кој, бре? Како, мори, кој? Ова, Фатиме. Си го преправила името за дека бегала од татка си, кој сакал да е преколиот и пребегала со еден турчин шо е прелажа. Лоле! Ти, ако си токму, ја злата ја. Шапелапте, кој е мој друг? 50. 100. Одавде ќе подзачекам. Одавде, па ќе подзачекам. И овде ќе ги начукам. Еде, шо туку сметаш, естапиш, пресметуваш, ко некој еврен да го видел Господ. 100. Е, шо 100? О, мори, панде, мори. Да те бацам, сакаш? Как ти? Еднаш. Едно. Ова мори шо ми го кажа. Нема ти го заборам никош во живото. Да знаеш. Ај да видим. Добрината, добрина си носи. Епа. Само, ај мори речи. Ај речи, некој озеј мојон турчин за маш. Пак ти за него. Знаеш шо ам па те вати зарај него, бре. Знам. Знам, ама сега малце поинаку и работата. Дојте. Цанде. Ефенди Цанде визлага од мерата надбор, мори. Бре, лажиш кој джуптин, бре. Чеке, мори, ви лапна тие 3000 алтани и востај бели в очите. Бре. Како, мори, бре? А тие 3000 алтани? Па не умо изе татко му, а джијанкула божем за стока. Бре. А во вреќи не кај вас?
Нема стока. Нема, нема, лаши. Нема, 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 нема. Тие се пълни со крпишта, парталишта, ортомишта, дюбре. Се што имат на болиште. Ле, шо ми зна, кажа. То шо смисла. Ако ме лажиш со ноктиве очите, че ти скопам така да си знаеш, аби... А вчера бе? Панденце Гулавче, вчера беше така, ма денеска е вака. Слушай го... Еве, ида. Не смърде! Не ги бе! Не може да го смърде! А, проклет вещер! 3000 алта не ми седе за вреджи полни со партали со коски! Не бе, смърде! Отфати ме парите, ги запусти! Пузда, останам! Стане! От се вола само јас трудено, стане! А не! Стане, бе, стане! Абе, оти ми го валкаш месото моје, дай ми го, дай ми го! Слушай, мамо, слушай, мамо! Оди, отворе, крши тропа је! Дай ми го ваму глата да му ја скршам. Дай ми го ваму коските да му ги издробам. Кожата да му ја одерам. Крв пред очи ми е. Крв да сери да моча. Отворај, крши тропај. Бргу! Отворај, ја шпиш! Отворај! Отворај! Секула! Секула! Порежи, Акула! Отворете! Абе, отворете да вимам! Ушите глуви да вимам! Абе, ови коптица! Излези да видиш! Боје! Сега ќе ти кажам кој е, сега! Ајде, препатило ме, Лујче Божи, бре! Држите порти, коле, коле, бе! Ај, кршете гладори, ми е цело, иде! Слушај ваму, бе, гляште колко сум нервозен! Колко не, колко се тресам! Ако те потватам, јас тебе прчу стар! Крв има да промочаш! Викај ти се за тој баталч, однате да не бе сам јас! Оти не кезде кевати! Слушна! Што реко бе? Абе, ти што така што? Па што ве бе? Абе, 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 трни ми се тука, трни ми се! Абе, враќајте ги алталите, оти пуза ќе ме направ, така да знајте! Ајде, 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 некој питач ви, джупци, аджија, не миличат на сала в Лујче. Татенце? Татенце, златен мој! Душман клет да ми беше, ќе имаше малку Исав. А бре, татенце, бре, а бре, 3000 алта ми зеде за вреќи полни со партали, со джубре и со коскишта, бре. Татенце! Шо велиш, момче, не пара те слушам. А бре, кој си ти и шо сакаш? Секула, а бре, кој се овие Лујче? Де, момци, зда... не бегај ти, мам! Застанете да ве видам порно, може че ве познам. Слушајте вам, хај сега фатете се за раце. А, така. Де да ве видам порно? Сега ќе ми заиграте едно орце. И чифте чанче игриво, турско оро убаво. Опа, нина, нина, нај, нина, нај, нај, нина, нај, мило боме, нина, нај, нај. Опа, нина, нина, нај, нина, нај, нај, нина, нај, мило боме, нина, нај, нај. Стани момбе, чанче, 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 Жукаат на врата ко чукнати. Како бе? Али се избегани од негде, али се... Абре, како бе? Абре, татенце бе? Абре, јас сум син ти, цапте! Абре, тој е, тој е! Ете, тој ме знае! Тој од малку, од малку ме знае! Оти се праиш дека не ме познаеш, че кажам на мама така да знаеш! Тате! Кој си, рече момче? Кој си, рече момче? Цанде, немој, немој, Цанде. Песи си су! Немој, Цанде, немој. Волчи си су! Е, Цанде! Абе, враќајте! Секула! Секула, овој ми се гледа како некој штракнат. Да си влеземе, да си нема на рамо да су овај. Абе, ти ще ба ти крво пија! Сус! Ајде, ајде си ојме. Цанде, Цанде, немој, Цанде! Цанде, немој! Што ми напред, бе? Абе, ти си криве! Абе, што ми напред од дрво нозе да си напреш, бе? Абе, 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 што ми напред, бе? Цанде, абе, абе, пу! Пу! Пу, пу, пу! Пу! Што ми напред, бре? Кого најдов да слушам тебе? Појди ри чекај, фати ме! И кажи се како шо јао!
Dobre, kako ne si je skrši glata pred da mi go to daj što je sovet, kako? A sega što mi ostanuva? Ja že to ku vrata. Aj mi, su zdravije! E, caki, caki! Lele, kako kise sam pred očite na Fatime bez kršena para, kako? Lele, majče! Sande, sande, veri. Šmure, begaj tamo, ne te sakam pojče, ajde trebi se! Ne te zna za tako plačko. Šo ti moliš, ajde? Ajde, stani, će se isčepi me nekako, ajde. Ajde, i od ova lošo će se izvaj. Ame, od ova pološo, zdravije su te. Sega, da zemiš jedan anđar i da mi go brsniš pravo v srce. Ne, Sandra. Kapka krv nema distići od... Ah, Sandra. Zapraću. Sande. Sande. Kaži za te. Ebe, Sande, čovjek, od sve možda se izvaji, ako ne izgubi um i razum. Tako je. E, tako je. Že, bez um i razum. E, e, duri toga i može da se reče, deka. Šo? Lele, Sande, ja jebav ne utkata i to ne leta. Dobro su te. E, ajde, kaže mi, neka ne sme jeba ne utkat. Nema. Ajde, kaže drugo. Dobro. I drugo da kažem. Ebe, da kažeme da imame uše, um i razum. Ali šo da ka me sote? Kuma nemame ni skršena para. A od svi te strane. Sada borčuj. Lele, majče! Si uvidela? Sande me. Kaži sote. Ali sande? Sote kaži. Što ti nemoj pak da počnuš? Hajde, kaži. Nemoj me, zote, ne znaš kako sam, kje se uhoćam, hajde, kaži odmah. Sandi. Sandi, šu naprave, Zlaten? Sandi, me. Lili, kako će kažem doma? Kako će kažem doma? Sandi, Zlaten, hajde, hajde, doma. Sande, be! Sande, što da pravim? Da te pomoćam da ti pomine u roku, da? Ne, be! Kredi me! Kredi me! Opa! Ajde, Sande! A be, sute, be! Što bi nam, be? A be, kaj me klaje, be, more? Kaj ti klaje? A be, na kafe to, be, more? Na kafe to? A be, sute, be! A be, pa dolodite, be! Lele, lele, ovije mi se i crkveni i mrtveni, be, sute, be! Vidi, vidi da mi ima nešto. Ima li, bre? Ima. Mnogo je. Šo ima? Pa ima... Ha? Pat. Pat. Aha. Slušaj. Aha. Aj, vidi da nima pari. Sande. Ha? Go zabrišo. Obe, obe, ko ti go zabrišo, obe? Ko ti zabrišo? Sande, da ti stisnem želo. Ne, be! Ne, be, kako ne biš ti tišo? Со малото прсте? Не може! Ја, па да ми остаиш после желбата. Слуше, а би знаеш де? Оти има еден лек. Пак има лек? Па има. Ајде кажи. Дома не ли имаме еден рубин? Имаме. Чуе ме, че го земе, че го донесеме на Фатиме. Е. Да уше ништо не знае. Така. Че не викне горе. Е. А но ето. Е. Ко че изпозастија ците? Че ги закониме. Не бе, не бе! Че изпокрадиме се! Чувствите ме, чувствите ме, чувствите ме! Знаеш ли ти колко бисери и злато има там, кога тоа му сандрата во чехмежето? По, по. А после? А? После? Че му е тоа време негде од Солунов? Оле, ум! Абе... Во голема нужда... Човек си ги продава и децата, а не пак да кради. Че прамко шо велиш, сега дојме дома по рубино, а? Ни, така
значи песи си нуебен. Јој ти пуште го дома то курвино копиле, верове во неговите сладки зборови. Ах, мори Фатиме, саки ваков, саки таков, саки среќа, срце, душа, саки ашла, карамија, никакве, кршовере. Чека, мали, шо маш, бати на секоје? Глеш, глеш вака, е вака треба. Ага. Амре, Пео, абе да не видев со моите очи, да не чуев со моите уши, никому не ке му верував, жими мајка. А јас ко ви велев? А вие Цанде, Цанде, ефенди Цанде. Најдовте црква, се крстите. Цанде златен, цвејче, јалда, зокум, а Цанде лајнар. Лајнар. Ете, си отидоа 3000 алтани, кода и немало пустинје, ватија море. Фатиме се, а да млаче јутри. Е, слушай. Анде, јас сега ќе одам да го донесам мојот јашарбек. А ти кажи и на Фатиме, нека не фрла многу чифтина, нека глеа малце шо прави. Е, сеа јаста работа, нема се Фатиме шо да бара ого на ланско огниште. Си отиде цаки, нека дојди јашарбек. Шубов. Пилетом ми пее, рано на сабајле, рано на сабајле. Сеја гледам овој Пео, ние вистински пријател. Епа, не гоаче си стана. А Сотка, Сотка нека си се забриши малце кај шо се накапа, лете така. Леле мајче, ајде и кажам на Фатиме. Ајде, Ќерко, Ќерко, кажи малку брежи ти мора, дали знаеш... Веќе ти кажа, мајче, шо знава, мај, поможи ми да изфрлиме она вречене од... Од овде бени ми усмрдуваат, кој ќе раме? Ајде, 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 види, Ќерко, Златна, абе, да не знаеш, може би, за некој Цанде од Прилепче живе овде во Солунов? Цанде, веќе. Цанде. Млад. Епа млад? Тргој. Така. Тргој. Тргој. Така, мал. Еле, куст. Да, куст. Го знам, како не сум го знаела, та вие за нашиот Цанде прашувате. Тука е тој, тука. Од утро долојчи, од утро не си става од нашава куќа. Ќерко, рече вака од нашава куќа, кај нас, кој сте мрзлатна тоа вие? Ами, ја. И мојата господарка Фатиме. Првата ченгија во Солунов. Цанде и дава се шо има. О, мори мајте! Мајче, моршо му стана на момчево? Ништо, ништо, ме жегна нешто околу срце во можиот врејчите. Ајде, море, те гледам, млад кревок. Мојшо, ако сакаш да се поиш горе? Ами шо оберам горе? Кај Фатиме будалче. Цанде си отиде, јаша руша не дојде. Ај шуте... Лезе ти види. Ама се разбира, ако имаш пари, гледаш, па без пари го нема мајсторо. Ај, Фатиме, ичне и сајкали без парешковците. Ете, Цанде, например, рана ја проплеска 5000 алтани. О, мори мајчите! Чедо, мајче, шо го е на момчево, малку, малку, каде окнија. Ами ништо ми, зашто да нешто го усрцемо? Си настина, укутричок. Хај, море да ми имаш пари, па да ми поиш горе. Па тим че на че ми ти ја истерале синкара, дори да се свртиш, че ми те стопли, па дори че ти изгори. Ете, ете, зарај таков изгор, сам да и вети оти че ја земи за жена. О, море, мајките! Абе, шо ти е тебе, палаври продаваш или шова, нече одна синката, немој мене да ме вапкаш. Абре! Јас ќе ти кажам шо е работата, ако се криело да се докриело. Ам тој не е момче, туку мома, мома фаца, свршеница на тој Цанде шо живе овде во Солунов. И беше так сал дека ќе ја земи за жена, направив не и свршувачка, дотука бидува. Ајде... Толку време помина од Митроен, па помина Божик, помина водици и поклади, велици и пости дојдоа. Гласот себе не пушта, али е жив, али не, дојдов не ваму, да го најме и да... Среќа наша е што се згодивме на тебе. Ќерко Златна, абе, али ќе сакаш да и кајш на таа твоја така доматинка,
Deca e sam de svršen za paca. Paca? Šo uvo ime? I ne moš tak, ako šo saka to ide, ne se jedna utre druga. Pa to, ko dobita, ko na? Ade, ne, ne, aj čedo. Dosta paco, ne je vreme sega za plačenje, tuku da go najme, to je ajljas. Ajljas, sestri, da mi ajljas. Da go najme i da go odvedeme doma. Babo, mori. Babo. Pomagaj. Daj, be, daj ga, evi, praj ga. Zlatna, ela mi zlatna, pa ti lele, babo, kaži. Ela mi zlatna. Ela bi će me na drobi me na tak i takva poparaš, one čezne i kaj mu je gadno, kaj glata. Tako će mu go popika me po ženski. Ale cele, ti, da ne tropaše kaj duče na neki taki. A bre, Božine, ostaj me, bre. Šo to ostane? Ova dujčeno na kirta. Dobro, ajde, reči mi neka to je dujče. Ova vratata na kirtaki je prednja. Je cudno, mnogo cudno. A nije ubavo slusa stup, tup, tup. Tamo gleda se, vidi se. A, vidi se. Tamo je izgraj sonce. E, ovde je Egejtsko more. Kade? Crveno more. Mrtvo more. Jorgos, bidi siguren kako dobro. Tamo mora zbiti skirtakis. Ovdje. Evo go, go nema. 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 Slušaj. Kazi. Da zajme da ogravime kirtaki. Da ogravime me. I? To je oj se kajveća kajša. Uj. Ko će izlezi od tamo vrećata preko go i aj. O, i će mu ja dam lopatava da kopa, nili? Ok, ok. I šo si šut, bre? Ti si šut. Kako? Šo te gleda? Ali će go vrzi, bre. E, e. I šo? Će go vrzi, bre. Če mu zajme kućojte i ti si vezime dujče. Ha, može. Šo je posle? I posle će go zajme celo to bogatstvo. He, he, aj si pravio. Če ima poljubiljene altari za site. Oveli. Сега ќе видиш Јашарбек, шо си направи тој демек кој? Ефенди Цанде, а, шо ја украде 3000 алтари на Фатиме. Бераба. Аш ја народ рекол, абе кој шо кради, не ќе се најади. Ей, ти Фатиме, ама јаско ќе го ватам пандено, о, рскоти, плускоти, ќе правиме, држ ме, мори мајко, си спострав. Абе, затнише тој уста, влезише тамо некој муваве, ей. Теки, бек Ефенди. Ајде. Бурум. Ајде, ајде. Бурум, бек Ефенди. А, бек Ефенди, сега, абе, царој ќе станиме. Царој! Ќе видиш чија, чија мума е Фатиме, чија чупе е Фатиме. Абе, бе, абе, врзише тој јазика и водише мене право во Фатиме. Ајде, водише. Теки, бек Ефенди, теки. Ајде, сега ќе видиш работи од дубај пубај, од слатки послати, абе, шербет санки. Добро, бе, бурум, водише. Ајде. Еве сме, тука е куќата Фатиме. Фатиме! Fatime! Fatime! Pea, mori, sen mi sam. Bujron, što sakaš, bre, Pea? Ja sam Fatime. Bende buradayım, Fatime. Şey, bana hoş geldin var mı? Yoksa... Var, Yaşar Bey, var. Hadi, buyurun yukarı, Yaşar Bey. Pea, Pea, gidişe göre, Fatime. Haydi. E, Фатиме, Фатиме, вака побргу да онадеше, твоите 3000 алтари не ќе лапнеше матната. Таква ми била късмет, мори Пеја. Само, не бери гајле, Фатиме, ние ти носиме друзи алтани. Јас и Јашарбек. Пеја, алтан, Пеја, хади, хади, моли, дојдеш горе. Фатиме, одма ќе се качиме горе. Bujrun, Yaşar Bey. Buyur. Yaşar Bey. Buyurun. Buyurun. Abi, şo stojiş kako kol tuka drven be. Abi, şo çekaş abi, vlegova i nate, duri ne pušta, duri se nema ispişmane eto. E, da. Vadi, buyurun. Vadi kuburo i tranči. Vadim. Abi, što kubur be, koji kubur? Buyurun, Yaşar Bey. Abi, ne tuj kubur be. Da, da, tamam, tamam. Gidime, gidime. Tamam be, be abi. Fatime! Fatime! Yaşar Bey! Fatime sana! Pandora, mori kahve! Getir pandora, şu kahve! Fatime! Hadi mori, kaçın buradan! Fatime sana! Buyurun! Yaşar! Öyle de trafik! Fatime! Ја ќе вардам, ко ќе видам дека иди, ќе видам и шарецо, кашлем. Као?
Сиртаки. Buyurun. Ooo, teşekkürler. Buyurun. Güle güle. Bak, bak. Gel gel, bakın bakalım, ver gel. Güle güle. Вземай му и ключеите и да бегаме. Вася, слушай сега, кажи това. Значи, ба, полека сутък, кажи. Пред да го дадеш рубината, така да има малко со музича. Значи, сутък ще те правим сега, ще пейме. Абе, ще пейме, па ще саха нека биде. Значи, ще пейме, море, море, слушай, мамо се, сутък. Значи, види, значи, работава е селото гори, бабата се чешла. Абе, оди ти, рай, не бой се, я съм со тебе. Додан? Айде, айде, айде. Пополека сутък, само пополека. Значи, сутък. Како рековме, која песна ќе ја пееме? Како која, бре? Која, која? Девојченце. Да, де, девојченце. Само соте да ја почнеме од де, жити мене, од де да ја почнеме. Од де, ама долно де. Така де, девојченце, од де. Почне ја ти прв, ајде. Ајде. Три, четири. Девојченце, драга, те ми ја душке, љубил би те, ама си ми малечко, малечко е зрно бисерово, што го носат невести на грло. Време да се не заланде, девојчеце, драга јубијанушке, љубил би те, ама си ми малечко. Абе, требете се! Малечка е птица петелица, што ми лета од града до града, што ми лета од града. Шо е ова? А? Шо е мајката ова завивање пред Куичава? Човек око на око не може да клаји. Абе, Куичи, вие немате дома? Епендицанде. Море, мамичето, да ми ти го разплачам јас тебе. Од кога те немам видено, чутекте ли ми го капчето? Срце во ми запилка од тебе да те видам. Оу, оу. Шо се кријаш ве, сотка, вашкар? И ти си долу, а? Јај се ја клинчи малце пред врата. Да те прашам, соте, нешто многу важно. Ајде, де. Абе, можеш да ми се ватиш малце за клепалово? Ај, види го ти, види го се качил горе. Шо се прчиш горе? Слези дола ако ти држи, па да ми ти истерам тоа свитките 16. Така, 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 така. Јас бев долу, ти беше горе. Сега јас сум горе, а ти си долу. Абе, сотка, свето машко ти е скала, а маичко ли ја? Коче си горе, да си мајстор, достанеш горе. А вие, брат, е заебавте работата, искашкавте, абе, фира не направивте. Абе, не јади многу, оти че се засркнеш, Бишко Мариовска! Слези долу, ако си смееш. Па да ми ти го исправам тоа чурко. Така, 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 така. Слушай, машко, ако ти слезам долу, ќе ве изем двајцата како лепни сол. Слушай, не бричи стап. Така, сате. Ај, не бричи петел. Слушай, ај... Не драпај пиштоли. Така, соте. Не драпај јајца. Ај, не јади лајна. А, јади лајна. Ај, јади лајна, бе. Ај, јади лајна.
Абе, не си чо! Абе, абе, лом че те! Fatime, u bajno moja, cveće moje šareno, zar zaboraj, Fatime, deka ja s tebe, kako ja so tebe, neli? Ja sam ne čekala ovo od tebe, Caki. Što mori, Fatime? Lele, už te prašava što more! Ako se simnem dolu, abe, abe, su noktive, očete će ti iskopam, je tako da znaš. Vidjela što se zasukala, abe, vakva pesosa, ne znam, ja vidjela do se... Slušaj, Fatime, Fatime, altan moj, da ne... Da ne pejo nešto ve izlagal i laži ko evrej. Slušaj, Fatime, do jedan zbor što će reći, se će izlaži. Laži, laži se krsti, tako je mi što je. Znači, ako nemu mu verovate, toga što je, ne li? So... Komu da mu verovame, bre? So mojive oči vidovi, so mojive uši čuje, kada je otidu na 3000 altari od Fatime. Ništo ne znam za to, ne li što te kaži? Ništo ne znam za to. Ništo ne znam, eve Fatime, Fatime, altan moj, slezi dolu, će ti objasnam se od zbor do zbor kako beše. Zlatenka, ti ništo ne znaš. Ništo ne znam. Fatime, altan moj, znaš ja zdeka će me razbiriš ti mene. Ne znam, ne znam, pare. Fatime. Ali, znaš bre, Dilber, kaži, pare. Deka imalo jedno svršeni pravo. Ne, ne, čekajte me, luđe! Lažil za altanovi, lažil za stokovi, za sve ti lažila, ne peja. Ne, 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 Hadi! Ne, ne, čekajte me, luđe! Pandura! Za tebi kaj zapisat? Nosiš trup, sećiš glava. Čekajte me, kako? Pole kada luđe! Ne, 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 A mori, Fatime, kako se vikaš, mu go zaborav imet. Uuu, Ismail Paša, ej, vikniš, moli, toj sečeš glavata, ja grozila. Aj, da, da. Nemoj, mori, Fatime, pušte ova glavu, ostane, čekaj bol. Eše, čekaj tebe, čekaj, mori, Fatime, a be, čekaj tebe, luđe, be, kako taka kem ja sečite glata? Pa nemoj, mori, Fatime, taka, pa jasne su... Pa jesne su petel da mi je sičiš glata, pa, pa čekaj da te prašam nešto. Nema što ti prašala. E, Hadi, gledala malku. Ete, gledala. Kaži, Fatime. Jašar, bej. E, sa Jašar, bej. Viđa, idem balkonak. Ako da ne, Jašar, bej, balkonačik. Ne var, Fatime, ženem. Aj. Ooo, merhaba, Samdi efendi. Geldin deme, geldin ha. Ha, doydu işe. Jašar, bej. Jašar, bej. Evet. Gorev krevet. Evet, Jašar, bej. Rica idem aşıya en. Bunlar evimi yakmak istiyorlar, Jašar, bej. Abi. Hadi siktir buradan be! Oh, hadi siktir! Hadi siktir! Hadi siktir! Hadi siktir! Hadi siktir! Hadi siktir! O tuka li se javi ti? Ha? Tuka se javi? Tuka. Ok, duže ova ti, tako li se javi? Pa, dobro se ja znam kaj se javi. Ali ako je tak? Šo? Ali ušte dva šija mi ostanova do duže ova pajča. Ali da se tamo... Čekaj, čekaj, ja skazi iz kade kopas. E kade kopas? Čekaj, sega vidiš. Mole, bo se gleda. Kade? Tuka? Ti će vidiš daj penjero. Odi se. Ajde, odi što ga kopas. Samo će ga... Luka kopas. Luka reče se. Aj, čovječe kopas. Aman bre. Aman bre. Odi što ga kopas. Abe, pusti me. Luđe. Abe, luđe. Brajča. Luđe. Abre, sopraj tebe, brajča. Bre, Božji luđe. Abre, kakva gozba, brajča. Što reče? Gozba. Ova za nego je gozba. Ova popara, to što nja nadrobi, za nego je gozba. Drži se te, drži se te. Sad će mu go krk na množot pred krk da reči. Če go zakolat kako jare. To je kako jare. Drž mi. Pomoš, luđe. Luđe. Gore, luđe. Mače, pa se ne li. To je, bre, ha? Polim, tun, poti djev, nite vam surđu na neto! Dva, tri, sin saka, tatka da zakolam! Hakam, kako jare, če go kolam, kako jare! Kako kolam! Urpeti, tamo mi treba!
Mudur efendi, ben Mario Valpeyo buldum kazan. Nerede? Ova ima pod levata cicka benka ja. I se vikat Nazmije. Kızım! Baba! Oh, evladım! Baba. Oh, evladım benim! Baba! Oh, kızım! Hadi be! Oh, kızım! Hadi be! Benka pozdurdu cicka! İma sotem! İma tolkava benka! İma! Ay! Mudur efendi! Mudur efendi! Ti dojdeli sega stracata na mesto? Dojdeşe! Dojdeşe peyo! Peyo'ya 106! Benden! Ha 106. Tamam müdür efendi. Tamam müdür efendi. Esbavay ti da ti se pozlati rakata müdür efendi. Allah da mi ti dajit se što ti srce saka. Amin. Amin sinkope. Jašrbek. Ne rodila majka moma uba. Po uba od Фатиме наша. Така е. И дома и цинка. Абе цел Солун зборува за незиното богатство и за личотија и за домајкин лук. Али кандисуваш да ја земиш Фатиме за жена. Йок, бре, йок, бре, йок. Евет. Веќи, Фатиме, еве ти мори маш, ко петело наш. Маш, маш и пол. Абе камен давати, вода ќе пушти од него. И вода, и млеко, млеко. Така, така. Абе, јуначиште, да ти е страв да му сопуриш вака. Али кади сваш да го земиш, јашарбек за маш. Пати ме, пати ме. Јок, што јок, бе? Што бе, јок, што јок? Евет! Евет! Ајде сега, двајцата в кревет. Абе, афе, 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 луѓе! Абе, сто нума влијат, па што јаме сега? Абе, како е луѓе? Пати ме, алта мој, па што јаме луѓе? Сто нума влијат, како е? Ей, ей! Не сонуваш, ефенди Цанде. Не сонуваш. Еве го татко ти Аджијан Кула, кој ќе те освести и ќе те врати му хлеб, кај шо мајму не играло, ти нема стапо кој да му го држи. Само, моли го за пушка. Ајде, бе, шо чекаш, море, дибе. Бе, шо чекаш, маслинка? Ај, ој. Тате! Јас сум Синти Цанде. Али ме познаш, тато, али ме? Ајде, води ме во прилепот и овде за мене лепче нема и... Прости ми, тате, се не... Добро, Синко Цанде, нека ти е простен. Ама, да знаеш, сине Цанде, понекош, човеко е појак од камен. Ама понекош, послати од јајце. Шубо го кажала, тато. Дома ќе ти го кажам уште пут. Не бој ме. Еј, еј, еј. А бе не ци молете, двајцата. А бе шо ци молиш барем ти, ефенди Цанде. Овој век колку е мил, толку е и гнил, како за кого. Еј, да не се викам јас, Пејо Марјовецот, ако и за тебе неам нешто. Ќе видиш. Пандо! И шарето! Шо може ти? Ага. Мајце! Ај! Глеј горе! Саки! Пацо! Санте, бе! Абе, бабори, пацо, бори ти тува! Абе, шо бара пацамос? Леле, слабо бе! Абе, кај се најдоа сеја сите овие луѓе жители со цасекула! Абе, тргнете! Во солуна! Ах, пацо, бајно моја, леле, злато моје! Леле, шо си ми ослабена, шо си ми уба, да те видам уше нас! Леле, шо е, шо е? Син ми. Амори пацова, моје? Ама мислам. Како мори мислиш, и моје не е моје? Сега ќе видам јас, дали е моје или не е моје. Исто во носо ко мене. Варно во носо, колку во умо. А ти не мори? Тебе мори панденце, мори пиленце, мори златко, солнце, јагне, джигер. Тебе мори панде ми те давам на овега. Али канди се ваш да го семеш за маша, овај гургут мори. Абе, Пео, ами... Мене ли ти ми кажа, оти ме сакаш, зре само за себе? Те сакам, мори панде.
Те сакам ли чупе моја на јубама, шо дека те сакам? Како врешува? Шо дека? Кога градешница моја ме чека жената ми звезда. Леле звездите на изини. И ме чека дома моите дечиња. Леле ме чека дечињата Јовч, Петре, Трајч, Најд, Стојанч, Митра, Таца, Јован. Намали? Абе, ами толку се. Ау, бе, че си го заборав. Че си го заборав, чупето моје најмило на јуба мандувчето, че си го заборав. Белуиџе. Ај, шо е ова? Μαρία! Έρχομαι, Μαρία! Να σου θέλω τα παντσούκα, ρουμ-δουμ-δουμ, ρουμ-δουμ-δουμ. Βλαδιμόμι, Ευγένη, Κρυσνολοβία. Ως το βίντε στα λιωδέτο, ρουμ-δουμ-δουμ, ρουμ-δουμ-δουμ. Πράβο τρέργα να ορώ, το ίον να σε πάκει. Ως το βλέτα στα ραβάδα.